Добро вечер од театарот Доби во Холивуд. Сјај, раскош, гламур, звезди, продуценти и сценаристи од сите роли од светот на филмот собрани на едно место за најпрестижната ноќ, 92-то издание на Оскарите во Лос Анджелес. Македонскиот документарен филм «Медена земја» на режисерите Тамара Котевска и Любомир Стефанов изцртаа нова страница во историјата на македонската кинематографија. Во настано што милиони гледачи го проследија во повеќе од 225 земји во светот. Македонскиот документарен филм «Медена земја» на режисерите Тамара Котевска и Любомир Стефанов не освои Оскар, иако предходно доби две номинации. Но да подсетиме, првпат во речиси вековната историја на Оскарите, еден филм беше номиниран во иста категорија во категоријата најдобар документарец и најдобар филм од неанглиско говорно подрачје. И тоа е фактографски податок. Медена земја ќе остане запаметен со огромен импакт врз прибирливиот истечен вкус на Американската филмска академија. Филм за Атиџе Муратова, последната жена од гледувач на диви пчели во Европа, која медот го собира по принципот пола-пола, пола за неа, пола за пчелите. Предходно и Американската асоциација на кинематографи ги додали наградите на недобрите на 34-то издание на манифестацијата во Лос Анджелес. За прв пат оваа година се додали наградата за најдобар документарец за Фејми Даут и Самир Лјума со «Медена земја». А од најинтересните моменти од вечерта, најдобар филм беше прогласен «Паразит». Оскар за најдобра режија освои Бонг Джу Хо со «Паразит», за најдобра женска улога Рене Зелвегер со «Джуди», за најдобра машка улога Хоакин Феникс со «Джокер». За најдобар документарец «Американска фабрика», а за најдобар странски филм «Паразит». Втора година поред церемонијата на доделување немаше водител. Оскарот се доделуваше во 24 категории. Меѓу презентерите на мега настанот беа Джеймс Кордин, Дајана Китон, Стив Мартин, Кијану Ривс, Вил Фарел, Сигурни Вивер. Инаку, најдолгото ТВ шоу било во 2002, траело 4 часа и 23 минути, а најкраткото е во 1959, само 1 час и 40 минути. На првата манифестација на Оскарите, влезницата чинела 5 долари. Денес се влегува само со покана. Неколку занимливости од црвениот килим. Секоја статуетка со поповарен прекар Оскар чини 500 долари, тежи околу 3,8 килограм, има 30 сантиметри, изработена од бронза со 24 каратно злато. Компанијата Овен со Чикаго ги изработува една година пред денешната манифестација. Специјално изработениот црвен килим во должина од 500 метри е наместен овде 3 дена пред почетокот на пристигнувањето на холивудските звезди. Од 1929 до денеска се доделени повеќе од 3100 Оскари. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Холивуд.